Во рамки на редовните активности од годишната програма за работа, Планинарскиот спортски клуб Осогово викендов организираше младинска планинарска еколошка едукација што се одржа на Пониква. Во рамки на обуката беа организирани практични предавања за движење во планина и за ориентација во природа, а младите учесници учествуваа и во обележување на планинарска патека. При тоа, обележана беше патека во должина од околу 5 километри, што поминува низ прекрасните предели на Осоговијата. Од страна на повозрасните и поискусни членови на планинарското друштво беше организиран и краток марш и други вежби и практични игри за учесниците на едукацијата, а објаснети беа и начините за преживување во екстремни услови во природа. Освен тоа, претставени беа и најважните делови од планинарската опрема и неопходниот алат при движење во планина. Во соработка со волонтерите од Општинскиот Црвен крст од Кочани се одржи и предавање за укажување прва помош и спасување во планински услови. За учесниците на обуката беше организирана и еколошка акција за чистење на отпадоците во туристичкиот центар Пониква. Во реализацијата на младинската планинарска еколошка едукација свој придонес даде и извидничкиот одред Ластовица од Кочани. На крајот, за сите учесници имаше благодарници за учеството и дадениот придонес во зачувувањето и популаризирањето на природните вредности на Осогово.